Лоши навики, недостиг на култура или инает? Во населбата Сењак 4 во Штип, жители прашуваат: има ли смисла ѓубрето наместо во контејнер да се фрла преку тераса? Од џамовите не ги срам стари жени. Одозгоре џиткат, фрлат, мрсно, истурат од терасите, невнимание на ништо. Ја на пети спрат живеам, инвалид сам, па не растурам и не фрлам ништо. Збирам ги, дури по степениците ѓубрето го собирам. А они, на шо личи тоа? Прават си сите унатре чисти, а надвор сето ѓубре го исфрлат. Па голема населба е, нормално, и срамота е, ние сме возрасни. Ко беа нашите мали деца не беше така, сега внуци имаме и сега гледај што се дозволи да се работи. Запнат е каналот, тоа знаеш какво беше чисто ние ко беме млади. Ко работеме тука, мажо ми целиот парк го чистеше, па почнаа да му се смеат, да му викат: „Еја, чистачот чисте.“ Па сликата кажува, ѓубрето, последниот дожд кој падна, и сето ѓубре тука го донесе на куп. И валда некој треба да преземе нешто за тие работи. Ја. Дали од Исар, дали кој. Тај канал не е чистен више, па не знам. Има три месеца и више. Ја. Али од време на време да се собере во, од време на време. Не викаме секој ден тука да има човек.